Со настап на батальонот за почести на армијата на државата и воениот оркестар, денеска во општина Виница се одбележаа 77 години од ослободувањето на градот. Во присуство на градоначалникот на Виница Ивица Димитров, представници од армијата, делегации, борци и граѓани се одбележа овој ден. Заради ковид пандемијата програмата беше намалена, истакна Димитров, но задоволството е големо бидејќи за прв пат свој настап имаше батальонот за почести. Денес по повод 77 години од ослободувањето на Виница, најпрво посетивме споен плочите на паднатите борци, а бевме кај Кирил Михајловски Груица, потоа следува оваа точка, тоа е екзерцир од страна на батальонот за свечености при армијата на Северна Македонија, како и оркестарот на армијата на Северна Македонија со неколку музички настапи се представи токму пред граѓаните на општина Виница. Се со цел, бидејќи изминатите години правевме доста богати програми, меѓутоа поради ситуацијата со COVID-19 оваа година се сведов само на овој настан. 30 август е еден од позначајните датуми за виничани, бидејќи е сведоштво за борбата, истрајноста и успехот на героите. На 30 август 1944 година фашистичките сили, под чие окупаторство била Виница, биле нападнати од страна на 4-та македонска ударна бригада и градот под Плачковица е ослободен. Овој 30 август заедно го одбележуваме на начин на кој што и доликува на општина Виница со давање на почит на героите од ова поднебие. Можеме да кажеме дека Виница и сега создава големи херои, но такви кои оставаат белег на креативен, нов начин, херој на модерното време. Настапот беше проследен и со читање рецитал, истиот се одвиваше на отворено со почитување на мерките и протоколите за заштита од COVID-19, а заврши со седница на општина Виница.